А сега да видиме што точно се случуваше во собранието во средата изминатава недела. Ајки мајло журка, ајка журка. Сигурно ќе видам. Па не знам зашто. Здраво, јас сум вашиот резидент диџеј, диџеј Талат и ова ќе биде добра журка. Се надам на добра журка и у име на тоа ние донесов му USB со 35.000 песни. Еве има и текст испринтано за караоке, ако сакате некој со нас да пее, пошто ние ги знаеме песни. Ви благодарам. Ошоч, абе нема тоалет папир, да Илчо нека види со талата. Таки е, ај шо нема тоалет, да нека USB да ги пушиш песни, нека го. Мога даде USB то? Уживе, Ники. Дај, молим те, пушти ги песни да пееме. Бегај се, ајде, немој. Илчо, дај, молим те, не ме замарец. И таки ви за тоалетов. Ајде. Како прво, не може некој да пара од резидент диџеј тоалет хартија. Како второ, што ќе пушти резидент диџеј Талат, е тоа има да играте. Идемо дали, рока мандолина. Ај, мош пет. Тоалет нема. Кој е оваа песна што ја пуштава? Не ми е познато? Таки шо не е нашето USB? Чека ја да видам сега, јас со тај отстави дугачин јас ме, сега ти му го кажам. Тават, дай бе пуште она наша настави 9 години што се видиме. Ке пуштам што сагам. Она има ти па нема ти? А, уитам, па уитам, не ти текнува? О, не ми текнува, не знам која е таа Никола. Дай, чекай, дай, тргни ова малку микрофонов ми смета. Абе, она, шо идеше, не ти текнува, уитам, абе. Текстот не го знаеме на ова, знаеш, џабе, не го знам текстот, шо, џабе кој не знаеш текст. Абе има да го научиш текст, бе, Никола, многу добра песна ова, верувај, многу добра. Ај, бе, знаеш што ми стави од таде со флување вода, ајде, за да ти тргне джесто ова, а и уја нека е. Ао, што бре, ако бе, Никола, турај бе, турај, ова е водоотпорна миксета, бе, хеј. Ај, секи да ме ја дугата. Дојди бе, дојди, ајде. Биден си охрид ме, бре. Тука бе, палума некој се наоѓа. Немат бе ни во клозети, ни музиката, бенди свет. Ой, мене, секоја музика ми се сија. Се, ајде ќе дојам да ти помогам да ја пуштим, има ти па нема ти тука, го знаеме овој диџеј пут око време пуштав музика. Е, овде ка, ова беше пеј? Никола, не се ме, тргни се, не се ме. Ова беше пеј, кај е? Таја, кажи ме, кај е овој пеј копчо, кај беше? Нема да ја пуштам. Забове, овде, овде беше? Не стискај, Никола, не стискај. И ова беше. Ова мом ти ме тукаш, кажи, ова беше пеј. Тргни се, Никола. Ја расипа. Дај, ујо, за забава се, Никола, го расипа. Е, да бе, ја е расипа все. Толку нема журка, сите по дома. Ај, дечки од техника ќе ги викнеме, може они ќе знаат како да ја попават. Илчо, беше ли ти овец? Не сум бил сонче, сега ќе идам. Баш ќе се пуштам. Шш, ајде овец да изгледа тоалет. Ајде тоалет бе? Има, ајде ќе идам, ајде. Еј, зашто го расипа да купиш нова? А, не, не, ќе попаиме. А, ќе го правиш? Значи ги викнав дечки од техника да ја попават. Ќе попаиме таат. Ако го правиш добро, ако не. Значи, извини. Што извини бе, ти извини. Не ја пај са голема работа. Извини. Не, ти извини. Извини, та молам, таат, не си оди, таат. Ти извини. Тебе тргнете се, вате се бе, таат. О, здраво, абе, тоалет нема. Здраво, здраво. Здраво, здраво, не, абе, секна музика некако, а? Шо бидно со песни? Шо им остави да се извинувам бе? Тука на сила ми ја пушта локава мандолина негована, а нашите песни, 35.000 ги випна. Море луѓе, овде ки закараме за музика 21 веке. Не убое, журката кој шо знаете се расипа, ама не е то проблему. Ке извајме и ова од карти. И така публиката плаќа 26 години. Грео се толку богат фолклор, странци ве дојда да ни пуштаат музика одека. Да бе, да, него тоалетна уше не најде бе? Да. Дете, де земи фати со тоалетната малце? Тоалет? Не, алергичен сум ја. Е, бе, не ти е срам, мршта му, ајде. Мани се мри. И јас паметна, знаев дека ова ќе се деси, не им е прв пат. Затоа си ги собрав тоалетните овде. Го веда. Не им е прв пат. Види шо го направи Шанко. Ќе бришам овде, леле, лом. Лом, види и книгите овдека, ова од Грчка мапите шо одевме. Срамот. Чекай, ваму ќе си ги однесам.